Процесот на решавањето на статусот на Косово предизвикува очекувања, грижи и прашања кај населението во пограничните места во Македонија. Близината до покраината и мнозинското албанско население во овој регион се главните причини зошто фокусот на жителите се насочени кон тоа како ќе биде решена идната косовска реалност. Освен кај мнозинското албанско, грижи и прашања за можното влијание и долгорочните ефекти од одлуката околу идниот косовски статус произлегуваат и кај локалното население од малцинските етнички заедници во Тетовскиот регион, македонците, србите, ромите и турците. Во рамки на истражувањето, за своите ставови, размислувања, стравови и дилеми, ги запрашавме жителите на пограничните општини во Македонија, Тетово, Јегуновце, Тиарце и Првеница. Целни беа населените места: Лешок, Непроштено, Тиарце, Јегуновце, Вратница, Фалише, Сарачино и Седларце. Прашањата и одговорите до кои дојдовме во овие места им ги пренесовме на обичните граѓани од Косово, во Приштина, во јужниот и северниот дел на Косовска Митровица и во Штрпце. Во анкетирањето на жителите беа вклучени новинари од локалните медиуми во Полошкиот регион и дописници на националните медиуми. Телевизија Менада, Плус Форте Радио, Неделникот Монитор, како и дописниците на телевизиите А1, Канал 5, Македонската телевизија, Весниците Дневник, Утрински Весник и Радиото Канал 77. Проектот го реализираше Институтот за развој на заедницата во соработка со Центарот за менаджирање на конфликти и Асоциацијата на професионални медиуми на Косово, со поддршка на Амбасадата на Кралството Норвешка во Македонија. Во населените места кои водат кон граничниот премин кон Косово, Јажинце, Лешок Непроштено, Тиарце, Јегуновци и Вратница, живее македонско население, кои во рамки на Полошкиот регион важи за малцинска заедница. Голем дел од жителите воопшто не сакаа да одговорат кои се нивните грижи и очекувања од решавањето на статусот на Косово. Не знам. Дали сте, кои се вашите грижи во врска со решавањето на статусот, од безбедностен, економски аспект? Што, кои се вашите очекувања? И економски, и политички. Па што знам, има големи што може да решава. Дали, еве, има некакво стравување од вас? Какви се вашите мислења? Треба ли? Не ме прашувајте ништо. Готово. Не знам, 83 години сум прошло да правите водим политика. Тоа не е политика, еве се случува во соседство. Тоа е. Ми е стари за нас светно. Што ти кажем? За нас стари, тоа е. Младите може се загрижени. А ми е стари, што више? Не може да кажем ништо. Ве молам, немајте да. Не, мислење е статусот Косово и односот на Македонија, што би ги прашале вие, што треба... Ништо не прашувам, нејќу ништо. Бога ми, не знам, ништо ти кажам искрено, не знам. Ќе грешам, ако решам некако, ќе грешам. Мене никако не ми паса. Не е врајно, сен.
Најголем дел од граѓаните стравуваат од можна дестабилизација на регионот. Стравовите ги поврзуваат со конфликтот од 2001-та, кога според нив големо влијание имаше прелевањето на кризата од Косово. Јас мислам дека луѓето најмногу безбедноста, не толку од економска страна, колку од безбедносна страна, затоа што знаеме што ни се случи, тоа беше како нешто што ни се слеа од Косово надолу и сега се страхуваме да ни се слее пак уште едно нешто такво. Ако Косово се признае како независно, Србите може да направат проблем. Исто и обратно, значи ако не се признае Косово како независно, би имало исто проблем. Мислим, би се прелиле на вам конфликтите. Би имало последици за нас. По све изгледа дека малку ќе биде и нестабилно и кај нас. Со обзир да Дуј не сака да влезе во парламент, тие сигурно нешто знаат повише, него ми е што знаемо. И сме загрижени, да речем. Тоа е сигурно. Сигурно од јасно. Да не зафати кризата што се дешава во Косово, да не фати и нас. Со оглед на настаните од 2001, во секој случај би требало да стрбуваме од такви некои настани. Начинот на кој луѓето размислуваат, може би не би требало така да биде, али се надевам дека не може ништо. Па мислам дека сме загрижени сите за решавање на проблемот. Само кој одлучува тоа Западот, веројатно ќе одлучи. Па нормално дека сме загрижени, како не. И треба да бидемо загрижени. Загрижени сте? Па, што да не? За што највише? За кризата како што ни беше 2001 година. Овде ката ќе може да стане опет истото. Тоа ми е сразу, тоа викам не. Зашто што се направи пред 3 години, тоа да се не ходно. Косово стара рана. Можно е, затоа што све што не се случува во околинава, све што се случило на Косово на некој начин и овде е прелеано. Од тој гледен аспект. Так, дал. Да стравува, да, ама имамо органи, нели? Што не чува? До слична реакција на жителите стигнавме и во Брвениц, Сарачино и Фалиш. Луѓето најчесто одбиваат да одговорат на прашањето. Во суштина, мислат дека не би требало да има евентуални проблеми во Македонија, поврзани со решавањето на косовскиот статус. Границата, пример, уште не е званично, како што слушамо на телевизија, дека не е назначена, треба да се означи, да биде ипак, да се знае што треба и потреба. Тоа. А економската страна од... Па економска страна, на економска би имале би е корист као Македонија, со Косово. Бидејќи доста производи наши, би ишле таму. Соработуваме со нема проблем, што ве пашаве, би позовим, нека прихватат статусот на Косово. Новинарите од печатените медиуми стигнаа до следните одговори. Планот на Ахтисари нема да успее. Ќе има негативен одраз. Ќе ја зголеми загрижеността кај неалбанското население на Косово, но и во Македонија. Длабоко сум убеден дека се работи за претешко и пресериозно прашање за целиот Балкан. На Косово не треба да се брза, се додека не созрие сваќањето во која насока да се движи, а да се оствари засилена контрола од Европската Унија и Обединетите нации. Со планот на Ахтисари ќе има немири, кои би се пренеле и кај нас. Би имало последици по горанците во Косово, но и овде, во Македонија. Прелеаните немири би ги заострили меѓуетничките односи. Луѓето се загрижени и се во постојано исчекување. Косово не треба да се издвојува во посебна држава од Србија. Што би било во светот ако така продолжи во многу земји кај што има концентрација на заедници на одделен район. Ваквите настојувања создаваат меѓуетнички тепачки и тензии. Духовите на Косово тешко ќе се смируваат и во Европската Унија и во Обединетите нации. И крвните одмазди се најсериозниот проблем и се причина за меѓуетнички тензии. Духовите дефинитивно мора да се смират.
да се расчисти со корупција, криминал, крвни одмазди. Инаку, постојано ќе има меѓуетнички пресметки, тепања. Борбата мора да има крај. Дали добивањето независност ќе стави крај на превирањата и цепкањето на постојните држави на Балканот? Дали во скоро време ќе се реши демаркацијата на границата меѓу Косово и Македонија? Дали се можни немири во случај да се донесе неповолно решение за албанците околу иднината на покраината? Дали има можности и капацитет за подобрување на економската соработка? Што според граѓаните на Косово треба да има приоритет во македонско-косовските односи? Додека поголем дел од неалбанското население во Полошко стравува за безбедноста и можните последици во Западна Македонија и Полошкиот регион, жителите на главниот град на Косово, Приштина, велат дека нема потреба за страв. Едногласни се во очекувањето дека брзото решавање на статусот на Косово и независноста ќе го стабилизираат не само Косово, туку и регионот. Се зависи од политичката волја, од имплементацијата на предлогот на Марти Ахтисари. Од албанската страна не се очекуваат немири, зависи од српската заедница како ќе го прифатат пакетот на Ахтисари. Мислам дека нема да дојде до немири. Добро е за сите во регионот. Ќе се продлабочи и соработката со целиот регион. Со независноста на Косово ќе се стабилизира и Македонија и меѓусебните односи. Засетени сме од конфликти и војни. Се надевам дека со мирно и со дијалог ќе се решат проблемите. Не верувам дека ќе има проблеми или дека ќе се рефлектира врз Македонија. Со независноста на Косово ќе биде подобро. Ќе има нејасноти, но не верувам дека ќе има конфликти. Не се занимавам со политика. Јас сум трговец. Верувам дека и Косово, и Македонија, и Европската Унија ќе одат напред. Статусот на Косово ќе влијае позитивно. Не само во Македонија, туку цел регион ќе биде попросперитетен, ќе биде постабилен. Спијте мирно. Нема да има проблем. Не сум компетентна. Јас сум обичен граѓанин. Не. Ниту во Македонија, ниту во Косово. После решавањето на статусот, безбедноста е поголема, довербата меѓу двете страни исто така. И границата да биде отворена како порано. Доколку се признае независноста, не верувам дека ќе има криза. Соработката со соседната држава треба да биде поголема. За разлика од едногласноста во Приштина, во поделениот град Косовска Митровица, поделени се и мислењата околу можните последици врз регионот од можно насилство во покраината. 70.000 жители во овој косовски град се поделени со реката Ибар. Ретко го минуваат мостот, кој во изминатите години стана символ на поделеноста на косовците, албанците и србите. Не очекувам криза во Македонија. Очекувам дека кризата ќе се реши. По независноста, безбедноста ќе биде подобра. Не очекуваме насилство, но ако остане Митровица поделена, ќе има насилство. Сме се бореле и ќе се бориме Митровица да не биде поделена. Со создавањето на силни институции на Косово нема да има создавање немири. Никому не му одговара да има немири. Доколку се одложи решавањето на статусот, ќе има тензии. Во Македонија нема да се почувствува ништо, се работи за две различни држави. Додека не му одговара на албанскиот народ, може да се случат немири. А ако не се решава статусот, ќе доведе до немири, што е нормално, зашто го чекавме тоа. Може да се очекува преливање на кризата и во Македонија. Генерално, србите во Косовска Митровица се против планот на Ахтисари за условна независност на покраината. За разлика од албанците, за кој единствено решение е независно Косово, србите се со став дека се со што нема да се согласи Србија, ќе биде можност за предизвикување насилство.
ne bi trebalo da bude nasilja, jer međunarodna zajednica je preuzela to svoje, na sebe odgovornost to. Da ima pravo Makedonija da se brine. Ima pravo Makedonija da se griži. Ima opasnost od strana na Albancite. Pa najverovatno će ima. Ne. Ne, nema da ima problem. Neće da bude problem. Ovo je Srbija. Ovo je Srbija. Kosovo je Srbija. Sigurno, ako ima nestabilnost na Kosovo, će ima i Makedonija. Republike Srbije. Pa ne znam. Ne znam kakve veze ima. Ne znam kakva vrska ima Makedonija sa Kosovo, no ako ima nestabilnost na sastojbata kaj nas, će ima i kaj vas. Слични на размислувањата во северниот дел од Косовска Митровица се и одговорите на жителите на српската енклава Штрпце. Меѓу 11.000 жители на оваа општина, мнозинството се Срби, кои се жалат на лошите услови за живот, ниската слобода на движење. Колико е узрочно-посредична веза измеѓу Косово и... Колко е силна врската Косово-Македонија зборува конфликтот во 2001-та? И дека некој треба да одговара пред Хаг. Избили немири у Македонија да е... А могуќе е. Можно е прелевање. Не само во Западна Македонија, туку и секаде каде што има нерешени работи. Мошт, не знам, стварно не знам. Не знам. Знам само дека овде нема подобро. Овде да кажем како живемо како у затвору. Меѓу размислувањата на представниците од немнозинската заедница во Тетовскиот регион, бележиме и конкретни солуции. Што побрзо решавање на статусот на Косово ќе го затвори прашањето и ќе ја стабилизира Македонија. До решавањето на ова прашање ќе биде основа за подлабока економска соработка меѓу Македонија и Косово. Па ако не се блокира работата во Советот за безбедност, сигурно наскоро ќе се реши. И добро е да се реши. Што добиваме како граѓани ние еве на овој регион со решавањето на статусот? За нас сигурно е добро да има мир, регионот да е во мир, да има добро соседски односи, тоа е важно. Што очекувам и аз стравувања немам. Меѓутоа очекувам да соработка у границите на заедничка Европа нормално, со отворени пазари, значи пословодно проток на роба од Косово наваму, од овде према Косово. Па мислим дека ќе се стабилизира регионот со решавањето на статусот на Косово. Од економски аспект? Од економски, и од економски, и од политички аспект. За македонците, јас мислам дека многу подобро би било кога побрзо би се решил статусот на Косово, да знаеме на што сме, нели? Мора да биде све добро. Ни проблеми да немамо, ни ништо. А вака не се решава проблемот, увек има проблем. Би требало пазарот се прошири. Порано сме имали пазар добар на Косово. Сега тоа го нема. Движењето исто. И према Косово, и према на излети се ишло натаму, на Кебрзовица. Према море патот било послободно. Тоа го очекуваме. На грижите од жителите на малцинските заедници во Полошко одговорија и дел од официјалните лица на Косово. Арвен Чизери, првиот советник на премиерот на Косово Агим Чеку, вели дека владата не очекува криза, но ти секое одложување на решавањето на статусот на Косово ќе има последица не само на покраината, туку и на регионот. Влада Косово ние ориентисана да мисли во смислу криза. Владата на Косово не мисли во смислу криза. Косово е стабилна земја во која функционира политичкиот систем. Статус кво е неодржлив не само за Косово, туку и за регионот. Во интерес на Косово и во регионот е статусот да се реши со динамиката која ја предвидува контакт групата најдоцна до јуни. Не очекуваме криза, но секое одложување ќе има последици не само за Косово, туку и за регионот. Владата на Косово не е сама, туку со меѓународната заедница за да се разреши статус кво ситуацијата. Нема причина некој во Македонија да се плаши од независноста на Косово. Независноста ќе донесе подобра слика и подобри односи. Додека нема финален статус, ќе имаме проблеми со нашата економија. Нашите малцински и мнозинската заедница нема да знаат каде живеат. Ниту Македонија нема да знае кој им е сосед, Косово или некој друг. Па и шире, да се статус Косово разреши.
диаметрално спротивен став на Оливер Иванович, србин пратеник во Косовското собрание. Искуство во последних 7-8 години заправо говори. Искуството од последните 7-8 години зборува дека нестабилноста на северот на Митровица директно е поврзан со нестабилноста во Западна Македонија и југот на Србија. Секоја нестабилност во еден од овие агли ќе предизвика нестабилност во останатите. Лошото решение за Косово кое Србија нема да го прифати сама по себе ќе биде фактор за дестабилизација за целиот регион. Тогаш тешко ќе очекуваме било каков економски развој, а без економски развој народот ќе се занимава со политика. Армијата невработени ќе прават социјални немири кои на Балканот лесно ќе се претворат во политички. Србија нема да ја прифати независноста и со самото тоа се прави нестабилност. Тоа ќе влијае на засилено иселување на Србите кои со доаѓањето во Србија ќе ја носат фрустрацијата. Со нивното населување во 2-3 града кој ќе биде фактор за нестабилност која омогучава инвестиција. Уредникот на еден од највлијателните весници на Косово, Кохадиторе, Агрон Байрами, на линија со официјалните ставови на Приштина. Мендај се што меранци се читаат Македони. Граѓаните на Македонија и на Косово не треба да се плашат во иднина околу независноста на Косово. Независноста нема да ја оштети државата Македонија, туку ќе ги олесни односите меѓу двете заедници и ќе донесе подобра соработка. Одложувањето на независноста може да донесе повеќе проблеми отколку нерешениот статус. Евентуалните проблеми меѓу двете земји ќе се решаваат по независноста. Со решавањето на статусот ќе заврши распадот на Југославија, а тој процес ќе биде гаранција за сите држави што останаа по Југославија. Те Југослави социјалисти не прецилјаве оште да Македонија. Движењето Самоопределување, кое во Косово се смета за радикално, неколку пати организираше демонстрации против прифаќањето на планот на Ахтисари. Тие сметаат дека се непотребни, какви било преговори околу иднината на Косово, дека меѓународните власти се нелегитимни и оти покраината треба да ја објави својата независност. Според водачите на ова движење, прифаќањето на планот на Ахтисари ќе го подели Косово по етничка линија и ќе биде повод за дестабилизација на целиот регион. Дестабилизација може да постои ако се имплементира пакетот на Ахтисари, кој е политички проект кој го дели Косово по етничка линија, со што се создаваат два ентитета, Срби и Албанци. Етничката поделба ќе предизвика проблеми и криза. Ексклузивните права кои им се даваат на Србите на Косово може да се употребат како пример на малцинствата во другите држави во регионот. Ако се зачува целовитоста на Косово, нема да се создадат проблеми. Македонија треба да ја поддржи независноста на Косово, која ќе му служи на целиот интерес на Македонија. За организацијата на истражувањето на јавното мислење во македонските погранични општини, грижите и прашањата на граѓаните и одговорите од обичниот народ на Косово, официјалните лица од владата, медиумите и невладините организации, стои Институтот за развој на заедницата од Тетово. Во рамките на програмата направивме една анализа за да утврдиме кои се грижите на граѓаните кои што живеат на локално ниво во малцинство и утврдивме дека барем во оние контакти кои што ги имавме со нив дека постојат грижи и решавањето на финалниот статус на Косово би можело да има последици во Македонија. За да побараме оправданост дали е основано или не и да видиме што мислат и другите, односно тие кои што се дел од процесот кај што директно ќе бидат погодени, отидовме во Косово и побаравме коментари и изјава и одговори на прашања од граѓаните тука, побаравме одговори од граѓаните на Косово, дел од медиумите, представници на официјални лица, како и од албанската и од српската етничка заедница. Оно што можевме да го заклучиме во текот на нашата посета, имајќи ги во предвид и грижите овде, и коментарите, и одговорите од таа страна, дојдеме до заклучок дека загриженоста на граѓаните во овој дел, односно во пограничните општини кои што гравитираат кон Косово е оправдана. Оправдана бидејќи, ако земеме во предвид ставот на советник во владата на Косово, кој што изјави дека неприфаќањето на планот на Ахтисари ќе значи нестабилност во регионот, имам изјава од Србска страна,
од официјален представник дека прифаќањето на планот на Хтисари повторно значи нестабилност и имаме едно движење радикално самоопределување, ако може да се каже радикално, кое што вели дека Косово треба да добие независност без прифаќање на планот на Хтисари, и ако биде така, тогаш што повторно, ако добие некој статус со прифаќање на планот на Хтисари, тоа значи нестабилност во регионот повторно, што ќе има директни последици и Македонија. Според тоа и анализиве кои што ги правиме, тоа значи дека загриженоста кај граѓаните е оправдана. Тоа од друга страна значи, апелираме да од сите меѓународни институции, фактори кои што се дел од тој процес од решавање на статусот на Косово, да го земат во предвид ова мислење и да влијаат во насока да ги информираат граѓаните што значи решавањето на статусот на Косово, кои се можни последици, можни импликации, дали ќе имаме позитивен развој на настаните, односно да ги земат во предвид грижите на граѓаните на локално ниво, оние кои што живеат во нова подрачје. Моментната состојба на Косово, неизвестноста околу решавањето на идниот косовски статус, во секој случај внимателно се следи преку границата. Малцинското население во најблиските македонски општини до косовската граница покажува дека не е рамнодушно на состојбите и случувањата од другата страна на границата. Најголема е загриженоста околу можниот домино ефект на насилствата кои би можеле да испувнат во случај некоја од вклучените страни во решавањето на статусот не биде задоволна од конечниот исход. Кризата кај нас од 2001-та, според населението во пограничните општини, покажува дека секакво насилство во регионот можно е да допре и до нашиот двор. Состојбата и понатаму внимателно се следи.